Види го, јас да си убав, море, ама толку слики ќе им засадиш, не само на девојката и на сите ќе им засадиш. Шо праиш, море? Мате Стрезова, ич не си утек со информациите. Ја? На Инстаграм има гивовеј. Шо има? Тој шо ќе има најубава слика од бицепсот, ќе има 3 месеци бесплатно теретана. 3 месеци бесплатно теретана? И ти планираш дека ќе победиш? Па шо? Абе, тебе имаш ти некој дјавол во таа глата твоја и те тера цело време глупости да правиш, а така да знаеш. Трујна тера, тама чујо. Не можеш е некој машко текче да најдиш? Не бе, и овде истава информација, човече. Овде истава и овде истава. Ево е. Значи, нема шансова да е дезинформација или некоја погрешна информација. Види, гледај се, че, дојди да видиш. Види, шо? Сите пишат, гле, американците викат, признавет дека воспоставиле контакт со НЛО. Кој признавет? Американци. Абе, бегат. Абе, постои НЛО, море. Абе, НЛО може, да постои, ама американци дека ќе признаат. Остај ти тоа. Мало сутра, бате стрес. Остај ти тоа. Мало сутра, остај ти тоа. Ај, шо е сигурно сигурно сије. Чекај. Се вооружам. А, овака. Ај сега да ги видам. Ај да ме видам сега. Шо ти е ово? Шо? Шо прежу? Ово ти е специјална кацига. Какво специјална кацига? Значи, знаеш, НЛО, шо беше да напред, идете овде кај ти читат мисли. Во мојава глава имам толку многу проекти, нема да дозволям некој марсовец горе да напред кариера од моите мисли и идеи. Е, така. НЛО, горе, само за тебе прават мувето, они летаат по цел ден и викаат како да го патиме на Стрезо ова што го мисли да го земеме оди. Мафни е работа. Играј си ти мајтап, ќе видиш. А бе, прво треба да се провери дали таа вест е вистинска. Ајде да не е фейк њуз. Ајде да провери. Сега ќе проверам. Како рече? Американците признаваат дека воспоставиле контакт со НЛО. Добро бе, НЛО, Америка и готово. Да бе, стварно бе. Гледаш? Бле, National Geographic снимиле видео. Гледаш? Ти реков? Дали не ти реков дека не е дезинформација? Не. Ти реков дека или некоја погрешна информација, нели не ти реков? Добро да тоа е исто, дезинформација, погрешна информација. Не, како не е исто, па шо е разлика? Погрешна информација ти е погрешна информација. Уствари погрешната информација ти е само лажна информација и ништо му поќе. Дезинформација ти е стефче кој ќе ти е... Тоа ти е информација создадена за, за да на народот им се пуштат вака како страф, трепет, ко неубода им е. Зато служи таа дезинформација, ме разбираш? Не ми избори вака се. Не ми избори, јас си ежам, ама ова е вистина, гледаш? У, мајку. Ама пак, треба се пази да не е сензационализам, ме разбираш? Значи, треба да се проверува што се чита, бе, бате Стрезо. Јас вака ќе ти речам, ти гледај си за тебе со тоа тепчето зелено, јас ќе си гледам за мене. А ти гледај да не попаднеш на некој сајбер криминал, па после да ми офкаш и да ми плачеш и полека добиеш. Таков сајбер криминал. Таков сајбер криминал. Таков, таков. Зошто бе да паднам под сајбер криминал? Затоа што нонстоп само споделиш тоа фотографии од глата, од рацете, од надзете, од веќе не знам што сликаш и редиш на Инстаграм. Па шо? Аха. Па кој шо може да ми направи? Продолжи слободно, продолжи. Ајде бе, нека проба. Пратаме емейл ким изгорим отичнот. Самата помисла дека некој, значи ти си покраден, како еве сега сидиш тука, тука краде некој ташна и да побегне, така е. Видото е уште повеќе затоа што јас тие, значи фоловерци, сум ги собирала со години, значи ти го зима профилот.
Второ, значи ти зема ништо што е пак ќе кажам лично твое, што благодари на тоа кој што си, како си, имаш тие овој фоловерси и при тоа на твој грб исто така може и да заработува. Да, па едно 24 сати сигурно траеше таа агонија. Морам да ти кажам дека стварно не ми беше лесно, особено што тоа се случи ноќта, а утре ден таа бев на снимање. И сега ти, ја што, е, добар ден, извинете, денес нема да има снимање, јас сум... Покрадена. Да, да. Нема некои ингеренции посебни, морам ти кажам дека таму по некои приватни, да кажам, контакти со луѓе кои што го разбираат тој сајбер криминал, па да кажам, она финта што тој мене ми ја направи, они него му ја направија. Не можам да ти објаснам, значи едноставно, само ми рекоа, ќе ти стигне еден мејл со не знам каков код и нешто слично и вели ќе влезеш во профилот. Јас тотално бев, значи она неповерлива и мислев дека нема врска, дека нема шанси да дека нема шанси да ми го вратат профилот. Денес нека нема веќе, ама не сега мојот, значи сакам да ти кажам зашто да го нема мојот Инстаграм профил. И тоа да нели Инстаграм да кажа веќе нема бизнис, веќе не постои Инстаграм или Фейсбук, колко нема да ми трепне. Јас имам и на стандардна работа, од која што добро заработувам. Беше жртва и на дезинформациите кои што се плетеа околу тебе, а во истиот период растеше син, се обидуваше да си градиш кариерата највешто што знаеш. Живев, работев, заработував сама, Ана. Значи, нешто, ако нешто најмногу ме навредувало целата во животот или во изминатиот период, било тоа дека мене парите ми паѓаат од небо, дека мене некој ме спонзорира, дека мене некој јас имам богати спонзори, дечковци и нешто слично. А тоа е оно што најмногу ме навредуваше. Не ме навредувало, кога си слободна жена, нормално ти ставаат етикети. Меѓутоа, кога знаеш дека работиш сам, се трудиш, работиш 2-3 работи. Чесно. И да, големи штети сум претерпувала, кои што и ден денес се, значи, видливи. Меѓутоа, никогаш не сум никому не сум ниту враќала, ниту сум се, како што можеш да забележиш, јавно препукувала со никого. Едноставно, мене ми е испод чест. Меѓутоа, во емотивниот живот, да, затоа што луѓето се склони кон, да речам, дури да има некоја вистина, да ја испилуваат, да ја направат толку страшна, да, пак ќе кажам, емотивен живот, каде што навистина се обидувале на секој начин да упропастат, знаеш. Или таму дека тој некој е подобар од мене, односно дека баш супер што сум се развела или сум раскинала со некого, затоа што нели јас тој некој не го заслужувам, а тоа е обратно, да кажеме. Е како се го изгради тој имунитет на дезинформациите? Затоа што потекнуваш од Шведска, од свет каде што воопшто свесноста за дезинформации и мисинформации е многу повисока. Не само што е повисока, драга моја, туку не ги интересира право да ти кажам. Но при тоа јас сум значи, човек кој што не сака да ги замара своите пријатели со проблемите, а после ова што ми се случи, научив, вели удри од земја, не знам, извикај се во така е во планина, кажи го проблемот на некој и така вели проблемот ќе исчезне. Јас ништо од тоа не правев. Јас се што имав, не сакав, се ќе седнам со тебе, ти си ми другарка, ај сега да почнам да се замарам ово она. Добро, ајде Ана да зборуваме за некои поубави работи, јас сето тоа дома во 4 зида, разбираш. И сето тоа нели се акумулира, нормално стрес, нервоза, порано не сум заработувала толку многу, разбираш, имаш дете кое што треба да го школуваш и така натаму, и тоа се работи кои што луѓето те гледаат од страна и мислат дека Лила само ќе се нашминка и ќе излезе на смеан или дека не во животот се е супер. Не, туку Лила кога не е расположена, и Лила имала депресија, Лила имала проблеми и такви работи, меѓутоа јас не замарам никога. И тоа нема да се, јас не глумам. Живот со дезинформации и во вака мала средина е хорор. Очигледно според ова се гледа според мене. Јас знам дека си во сензационално друштво, ама таксиметарот врти не чека гости. Многу сме сензационални. Сте. Добар ден. Добар ден, како? Ти ми ја земеш, Ана? Малку морам. Малку, ако малку. Е малку ја пуштам. Малку. А темата знаеш колку не е интересна? Па знам, ама не чека гости. Таман се распрекажавме. Ајде, ајде, тогаш станувам. Не, чек. Прво селфи, знаеш, дека Абе си ја знае работата. Ајде, ајде си го допијам кафето. Хвала ти многу. Благодарам, Ана, и на поканата. Ма беше драго. Ајде, се гледаме. Чао, чао. Ама види колку интересни работи кажа. Еве шахта, има слика од шахта. Медиумиве и... Здраво. Здраво, живо. Здраво. Како сте ви? Како си? Супер.
Е, па стрезо, да влезем во комба? Ајде. Колку добро интро ни направи Стрезо, видеото ги уби радиот звездите, дали дезинформациите ги убија вестите и информациите. Михајло Лахтов денеска со нас, живееме во ера во која што сме преплавени со информации и тие информации знаат да ни го отежнат животот, особено ако се дезинформации, како што зборнавме со Лила. Како да се живее денес? Во каква е оваа ера? Како и во секоја друга ера да се живее. Нормално, само треба да се прилагодиме на новите платформи, на новиот начин на функционирање. За разлика од порано, денеска имаме простор кој што е преплавен, како што кажат, и со нерелевантни информации, со дезинформации, и со најразлични видови информации, од кои што некои ни се корисни и потребни, некои не. Проблемот денеска е како да дојдеме до некаква јасност, како да го изфилтрираме сето тоа што доаѓа до нас, за да дојдеме до она кое што на вистина ни е потребно. Цензурата не функционира како пред 30-тина години, кога се блокира информациите. Денеска се цензурираме кога го преплавуваме просторот со најразлични, непотребни, нерелевантни информации, така тоа во наука да. И во ова море од информации, денеска ни се нови термините дезинформација, мисинформација, малинформација. Може да ни ги разјасниш? Ако веќе сите, веројатно паѓаме во замките на овие форми на информации. Паѓаме и мислам дека секогаш сме паѓале. Тоа што денеска го правиме, ние се обидуваме сите тие термини и сите тие неправилности или тој информацијски неред, како што го нарекуваме, да го ставиме во некаква рамка. Дезинформациите се оној тип на невистините или полувистините информации кои што се намерно креирани да направат некоја штета поради тоа што некој сака да има политичка, економска или каква било корист. Мисинформациите се слични, само што тука намерата ја нема. Нема свесна намера да се направи некаква штета. Значи може да кажеме дека се некоја форма на недоразбирање, ненамерна грешка. Да, така ги класифицираме мисинформациите. Имаме мали информации што ти ги спомна. Па тука зборуваме за вистините информации, но кои што се намерно креирани со намера да предизвикаат некаква штета, да речеме клевата, навреда и така натаму, говорна омраза. Што ми е поентата дека не мора да се преоптеретуваме со термини и дефиниции. Треба да знаеме како да функционираме денеска во овој свет кој што, како што кажавме на почетокот, е преполн со најразлични информации кои што ние треба да ги селектираме за да добиеме некаква јасност. Нас тоа ни треба, јасност, clarity. Како до таа јасност? Јас знам дека кога станува збор за јазикот, постојат норми и правила кои што, ако треба да реферирам на Блажа Конески, ги имаме вооквирени во граматиката и јасна ми е јазичната писменост. Ама исто во новата терминологија која што се почесто ја слушаме, влегува медиумската писменост, што таа подразбира? Таа ќе ни помогне до поголема јасност? Да, дефинитивно, затоа и постои. Медиумската писменост ги спојува различните писмености, како визуелна писменост или писменост за вести, јазичната писменост и така натаму. И дава една нова димензија. Тоа што ни помага медиумската писменост, како што кажа ти, како ние самите ќе изградиме однос кон медиумите и кон информациите кои што доаѓаат до нас. А го градиме тој однос со на неколку различни начини. Главната работа е да не бидеме препуштени на автопилот, да не бидеме оставени на новите платформи, социјалните мрежи како TikTok, Facebook, Instagram, да ни ја креираат агендата. Туку нешто што се нарекува во науката locus of control, контрола на локус, контрола на собствените потреби, односно тоа што ние сакаме од денот да го видиме, дознаеме, прочитаме, гледаме,
да самите да го побараме, да не видиме постојано на автопилот. Михајло, јас не знам како ти живееш, меѓутоа јас кога ќе се седнам на телефон, едно интересно, второ, трето, петто, па фотографијата ќе ме занесе и ќе ме однесе во друг правец. Како до таа контрола? Значи, јас има ли некоја форма на тренинг и вежбање која што треба да се користи? Секој треба да ги знае барем, ајде да кажам, компонентите како една медиумска содржина се креира, како функционираат медиумите, кој одлучува зошто тоа доаѓа до нас, а зошто не. Да научат како функционираат алгоритмите и како што кажа ти, зошто цело време добиваш интересни содржини на твојот мобилен телефон, затоа што алгоритмот сватил дека тоа се содржините кои што тебе те интересира. Ја само дали може да го прашам нешто просто. Се разбира. Пошто јас сум од Охрид и многу се грижам за туризмот во Охрид. Кажи ми, како може неге да направиме некоја информација, ко на пример во Лохнес што е онаму чудовиште во што е во Шкотска, така некоја информација да ја направиме и за Охрид. Ама да е легална етичка, не да ме пикне затвор после. Дали можеш да ми поможиш некое, например, некое доброчудно чудовиште дека имат во езерово и дека сиве сакен да го видят? Диди, како не се грижиме за езерово сите заедно и како го валкаме, уште малку на вистина ќе се создаде некое локнес чудовиште? Не, шегата на страна, постои таа дебата. Дали во ситуации кога целта ни е позитивна и важна, да речеме, кога во еден автократски режим или кога е, во такви случаи кога се бориме за климатските промени или за екологијата, дали тогаш дозволено да се користиме со некои алатки кои што се на граница на дезинформација или на објективност? Мојот став е дека не, затоа што ако целта ни е голема, важна и позитивна, и алатките треба да бидат такви, односно ако сакаме да привлечеме туристи во Охрид и на Охридското езеро, тоа треба го правиме на фер, убав начин, да најдеме различни механизми на кои што ќе бидат, ајде да кажам, добри и позитивни. Тоа, некој чудовиште барем само Скопјанчишча шо ја е. Иако навидум дезинформациите изгледаат поатрактивно и се посимпатични и сладки, штетата од нив е како кариесот и прави подлабоки штети. Која е вредноста на информацијата? Не можеме да го обвиниме кариесот, постоењето на кариесот. Можеме да се обвиниме себе си за тоа што недоволно сме внимавале на собствените заби. Исто е така, недоволно внимаваме на нашата медиумска хигиена или на нашите медиумски навики. Доколку се препуштиме на медиумите и социјалните платформи, не бирајќи кој на вистина треба да им дадеме, да кажам, кредит или да ги следиме, кои на вистина се професионални, да ги одвоиме до оние кои што ни пласираат цело време скандалозни, невистинити, полувистинити информации, тогаш ние сме виновниците, ние не се грижиме за собствените заби или собствениот кариес. Михајло, благодарам многу за овој многу убав муабет кој што го имавме денеска и мислам дека веќе нема да дозволам да ме напаѓаат со овие камперски понуди во Идин. Ти благодарам и тебе за поканата. Здраво, Борис! Здраво! Како си? Одлично! Како новинар кој што работиш за медиум во Европската Унија, зборуваме за Deutsche Welle. Дали може да определиме на кои медиуми денеска може да им веруваме? Локално кај нас, но и генерално во Европа. Па, ако зборуваме за Македонија, замислете си едно мочуриште со стотина крекави жаби. Жаби ко жаби, нели, произведуваат една чудна симфонија. На почетокот може да ви биде дури интересно, после известно време да ви стане здодевно, а на крај да почне да ви смета. Тој звук што го произведува, таа една симфонија од звуци кои што постојано и постојано се повторуваат, едните исти. Тоа е македонскиот медиумски простор, за жал, во моментов.
доколку сте во потрага по вистинска информација, имате избор. Или да отидете во мочуриштето, со таа опасност дека во тоа мочуриште може да заглавите, или од звукот на тие жаби, од нивното крекање, да загубите дури ориентацијата, па да не можете ни да излезете од тоа. Или, вториот избор, да го заобиколите мочуриштето и да стигнете на некој начин до вистинската информација. А сликата во Европа е слична или е поинаква? Па сликата во Европа е делумно слична, би рекол, со тоа што многу повеќе се почитуваат новинарските и професионални стандарди. Критиката е поголема од двете страни, и од медиумите кон јавноста, и се она што значи јавен простор, но и од јавноста кон медиумите. И многу е потешко да објавите погрешна, невистинита, неточна или информација или спекулација. Добро, на кои медиуми тогаш повеќе можеме да им веруваме? На оние традиционалните, како телевизијата, радиото, весниците, или пак новие, новите медиуми, каде што спаѓаат нели сите оние интернет платформи кои што денеска ни се едноставно достапни со еден клик на нашите телефони? Традиционалните медиуми, весниците, телевизијата, радиото се сепак поконтролирани медиуми во смисла дека имаат поголема одговорност и кон јавноста, но и пред законите. За разлика од онлайн интернет медиумите, порталите, како што ги нарекуваме во Македонија, кои што се често нерегулирани, не знаеме, немаат ни основен импресум, немаат ни основно ниво на информираност на читателот кој се, што се и кој ги финансира меѓу другото. Кој стои зад нив. Така да, веројатно, во тој дел, кога би се донесувала таа одлука, традиционалните медиуми се подобар избор. Дали може да зборуваме тогаш за одговорно новинарство денеска? Каде тоа плива? Во тоа мочуриште, во таа бара со жаби? Или пак може би одговорното новинарство станува некој абстрактен поим кој што е недостижен денеска? Не, одговорното новинарство е многу точен и прецизен поим и тоа е дефинирано со светски, со меѓународни стандарди и овде во Македонија со нашите стандарди, нели, што ги имаме. И кои што треба да се почитуваат, тоа се точност, вистинитост, објективност. Да набројам само три од веројатно 7-8, може би 10 кои што постојат генерално. Наша цел како новинар и моја цел како новинар секогаш било да бидам повеќе читан, да бидам повеќе слушан и повеќе гледан. И тука нема ништо лошо. Лошото е кога таа трка се претвора во трка не за поквалитетна информација. Знаете, кога работите во весник, тркате да добиете ексклузивност, да добиете добро интервју, да напишете убава репортажа која што луѓето ќе ја ценат и ќе ја читат. Исто е и на радиото и во телевизијата. Меѓутоа, ако ги бркате, условно речено, кликовите, како што тоа денеска се прави, со спекулации, со лажни вести, со полуинформации или со дезинформации, тогаш влегувате во една сосема друга сфера што нема врска со новинарството. Основниот концепт на новинарството е да, ние сите сакаме и да не читаат, и да не слушаат, и да не гледаат повеќе, но тоа да го направиме со квалитетна информација, а не со спекулации. Се надам дека ќе останеш во професијата и натаму некако Черчил, што вели дека новинарството е најубавата професија, но како се, но ако се напушти на време, така што одговорното новинарство преку тебе и дузина други новинари ќе биде на некој начин беден кој што ќе биде отпорен зид на дезинформациите кои што денеска не нападјаат. Ти благодарам, Ана, на убавите зборови, секако дека ќе останам, планот ми е да останам во професијата. Черчил е сепак еден друг пример кој што и покрај таа поговорка што ти ја цитираше, сепак се тоа други случаи кои што, за жал, ги имаме многу често во Македонија, меѓутоа мојата цел е сепак да останам верен на професијата. Благодарам многу и нека остане Европа присутна преку тебе токму Македонија. Ти благодарам на поканата. Море Стефче, остај го, море тој телефонот, како не ти досади да му се стеви? Види малу свет, природа, нешто. Не. Гле. Да не го видев, немаше шанси да верувам. Класична видео манипулација. Класична. Каква видео манипулација, тоа да било монтирано, ја ќе го сетев, нема шанси. Тој ќе се тел монтира. Нема шанси, види го видео. Ајде, бегај таму. Ти девојка, ти не можеш да ја препознаеш, тој телефонот се дркна цело време само во телефонот. Искрени шачите, море, дети. Чекај само секунда, стрезвам. Може да монтираш и фотографии и видеа, а сакаш нешто повеќе да научиш? Имам еден колега, Тошо Огњанов. Тој е мастер тренер за медиумска писменост. Може да ти објасни што се е подложно на видео манипулација? Јо, ова е монтирано. Да. Еве сега Тошо ќе ти каже. Види. Gotcha. Сите овие фотографии ни изгледаат смешни, слатки, интересни. Но има едно големо ама.
дали се вистинити. Ако имаме, например, ситуација, односно фотографија во која што, еве, ќе речам, папата Франциск, например, облечен во најмодерно дизајнирана јакна и дека така се шета низ Ватикан. И сега нам прво сето тоа не изгледа смешно, не изгледа интересно, но тоа е всушност првиот момент кој што треба да го вклучи алармот кај нас и да размислиме дали на вистина папата ќе се облече во модерно дизајнирана јакна, односно дали ќе дозволи некој италијански дизајнер да го облече така како што тој дизајнер замислил. Google Lens или Reef Eye се дел од тие апликации кои што ги има на секој Android телефон. Доволно е само да го насочите телефонот кон видеото или фотографијата и веднаш да добиете информација за автентичноста за истите. Зимава се појави, дури и видео имаше кусок како дека диви свиња, односно дива свиња нападнала момчиња на Маврово. Таа информација, тој настан е вистинит. Но не се случил на Маврово. Туку 9000 километри од Маврово во Јапонија се има случајно. Исто така зимата се има случајно тој настан. После се отвара прашањето што е со родителите на тие деца кои што тогаш заминале за Маврово. И оденеш ја гледаат таа информација дека тие деца се нападнати. И каква ќе биде реакцијата на родителот? Некои работи изгледаат наивни, изгледаат сосема безопасни, но во основа секојаш за себе дезинформацијата, особено визуелната дезинформација, носи штетна страна, односно има штетно влијание врз секоја пора на општеството. А во светот на видео дезинформациите се вмеша и вештачката интелигенција. Иако целта беше да ги поедностави нештата, сепак стана опасен терен на видео манипулација. Толку се софистицирани алгоритмите на вештачката интелигенција со до таа мера што имавме објава на фотографии во кои што се гледаше како поранешниот американски претседател Доналд Трамп бега од полиција или дека истиот тој е уапсен од полиција. За Тоша Огњанов, професионалниот однос, личниот интегритет и држењето кон етичките постулати се основни за заштита и намалување на штетите од визуелните дезинформации. Затоа, медиумите се тие што исклучително мора седнат и да ја проверат информацијата, постојат алатки, но втората одговорност е кон секого во општеството. Секој од нас денес, благодарение на мобилните телефони, е на некој начин креатор на содржина. И обичната фотографија од одмор, од храна, од доручек, од пијалокот што го пиеме, ние сме сите креатори на содржини и ги објавуваме на социјалните мрежи. Треба да бидеме одговорни, кога ќе видиме некоја информација која што може би ни звучи интересно, да се запрашаме себе си, може би таа информација е всушност дезинформација. И ако ние, како корисници на таа информација, ја споделиме преку социјалните мрежи, ние само помагаме да се прошири кругот на штетно влијание од дезинформациите. Трипол душно. Ја видим на македонско радио што ќе кажат навести за Државичева и за светот. 15 часот и 30 минути. Патестрезо! Не. Човек, види што ми направиле, бе! А не сум ја ова, монтирано е! Абе не се смее, човек! Абе не сум ја на слика, монтирано е, човек, видио! Ето, жени мустаки треба да ти ставите, брат! Абе дай не ми се смее, како ти леда, шо ќе кажам дома, бе? Шо ќе кажеш дома? Абе човек и женска ви ке мости, бе! Не, ви. Пушти ми ја емисијава дома, ти све ќе се разбере. Добро, бе, ништо не научи денеска цел ден, за тоа правевме муа, бе. Ај, цел подкаст, цела емисија, само за тоа правевме муа, ништо не научи. Чекай да јаш да... Не, ајде, прекини сега, ми се смееш више, шо да направам сега? Епа сега... Имам ја некои дигитални права, маму, нешто, не можем ли ја да направам? Имаш да направиш, ти реков да не редиш то раце, ноце, глас, само сликаш море човек и редиш таму по Инстаграми. Шо мислите дека ќе ти направи? Види го. Дај ми да му шедна. Не може. Бе, дај, нема да се смејам, бе. Лаж. Дај, бе, дај, не, озбилно те, от ти обетјавам, нема. Частна извидничка рез. Доста више, бе, човек. Се, слушай, ево ти. We are the champions, my friend. Диди,
Da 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 da. Ajde, Freddy Pay.